Кузман Јосифовски Питу бил еден од главните организатори на антифашистичкото движење и народно-ослободителната борба во Македонија во периодот 1941-1944 година. Потекнува од градот Прилеп, каде бил роден на 15 јуни 1915 година. Во времето на неговата младост, Македонија сѐ уште била под разни окупации и туѓински режими. Тоа било време кога низ Европа се јавуваат нови генерации револуционери, задоени со идејата за социјална правда и национална слобода, но и цврсто определени за антифашистичка борба во моментот кога фашизмот и нацизмот ја загрозувале слободата и демократијата во Европа. Во вакво време, Кузман Јосифовски Питу студира на Правниот факултет во Белград, каде е еден од предводниците на напредната студентска младина. Станува член на Комунистичката партија на Југославија во 1938 година, а воедно бил и еден од организаторите на Студентско друштво Вардар и на Македонското национално движење МАНАПО. Како човек кој имал големи лидерски способности и моќ да привлече и организира широки народни маси, на Кузман Јосифовски Питу му биле доверувани разни задачи и функции од Комунистичката партија со цел да го организира населението во Македонија и да ја подигне неговата национално-револуционерна свест за борба против фашизмот. Па така, Кузман Јосифовски бил организатор и учесник на повеќе национални манифестации и демонстрации, организирал повеќе градски и селски месни комитети и партиски организации. Во сите свои активности бил длабоко свесен за својата македонска национална припадност. Тој го потенцирал фактот дека македонскиот народ се наоѓа во најсудбоносните дни на својата мачна историја и дека борбата против фашизмот е борба преку која македонскиот народ ќе се стекне со право на самоопределување и можност за создавање на сопствена држава. Посветувајќи се целосно и непоштедно на таквата борба, Кузман трагично го загубил својот живот без да го доживее големиот чин на ослободувањето и прогласувањето на Демократска Федерална Македонија. Бил убиен на 25 февруари 1944 година во Скопје од страна на бугарската полиција, која им влегла во трага на неколку поединци на Македонската и Бугарската комунистичка партија, кои требале да се сретнат во Скопје. Така згаснал животот на една од најсветлите фигури на македонската антифашистичка и национално-ослободителна борба. Во 1945 година Кузман Јосифовски Питу е прогласен за народен херој, а неговото име е запишано во плејадата македонски синови кои живееле и умирале за слободата на татковината Македонија.